Ne, ja, eve, nije, nije vašite brak, je ovdje od Skopje. Znači, postojano slušavme deka imame džemat во Куманово. Ама не сме можеле да замислиме дека има волк у джемата Аллахову. Значи, друг пат немојте да ни кажете имаме джемат. Нему кажете друг пат имаме многу джемат во Куманово, Аллах да ја најради. Хајден, иншала, ова е нашиот почитуван брат Даје, иншала, нели од кого очекуваме многу. Ова е Шејх Енес, нели? Енис. Енис. Добро, ја за Енис имам слушнато, денеска прв пат го гледам на голема жалост, нели моја, моја грешка, но не за последен пат, иншаллаху таала. Шејх Енис, ти ќе кажеш нешто, брат, ја сакам, иншаллаху таала, со браќама се гледаме редовно, ама Расул алейхи салату ва салам вели, мен кана јумину биллахи ва јаумил ахири, فَلْيُكْرِمْ ضَيْفَهُ. Значи, кој верува во Аллах и во судниот и, или во последниот ден, нека го почести својот гостин. Ние сакаме да го почестиме нашиот гостин и сите браќа наши гости овде. Ама ова сега во една рака ќе испадне, ајде да го почестиме, ама ајде да му ја префрлиме одговорност, а тој нека збори вечер. Хајде, иншаллах, ако сакаш да им се представиш на браќата, ако сакаш можеме, ние малце вака да ја загрееме атмосферата и ти кога ќе почнеш тите да се дигнат на нозе и шел. Ова, бисмиллахи, салату, салам, ала Расулла, салам, салам, баат. Беше ова ми е част, значи, да бидам како студент. Затоа што се кој си всеки да бидам студент. Значи, мора да кажам, затоа што го респектирам овој брат, иако ја го немам видено многу време, имам слушната за него. Имам слушното за неговата активност, за неговата понатамошна работа која што се работува во Агара. Така да во ова прекрасна вечер која што не спојува Аллах во негова, меѓу негова љубов, ја сакам да бидам студент. Значи, затоа што ќе му ја дал мојата предност на овој брат, затоа што го ценам искуството, можам на кратко само да кажам повод или себепод како сме дошли ние меѓу овој брат и како Аллах не сретна, односно како Аллах Азе желе успеја да не наши соедини или да создаде меѓу нас една патека која што ние вечерва сме сите заедно да го посла, односно да го увеличиме и да го возближиме нашиот узвишен Аллах Субхана ва таала. Шејх Енис, може да те прекинам се? Слушај, ти ви кажеш како студент. Значи, братот сака да каже дека дојде овде да бара знаење. Значи, машала, веќе професионално ни бегаш, ама нема да избегаш веќе и ти ке одржиш го, машала. Дезакала, продолжи, повели, брат, барека. Мора да кажам, во самиот стан, во почеток, јас сум среќен и задоволен, што Аллах Субхана ва таала во едно прекрасно место, значи, во една прекрасна атмосфера исламска. Но мора да го кажам себе во значи тоа што го имам во срце. Пошто не враќа. Сиди они кои што знаат и они кои што и они кои што не знаат што се случувало пред два дена. Кул ал-хак ва лау кана ал-мур. Говорете е вистината, макар и горка бил. Субханалла. И мора да се пофалам, односно како што знаеме дека хамдот припаѓа само на нашиот узвишен Аллах Субханаху ва таала. Али нема да го заборавам прекрасниот